Добар ден. Денеска во Фактор Здравје централно место ќе има увото или слухот како еден од петте сетила кај човекот. Зборувајќи за слухот, треба да се нагласи дека проверката на слухот започнува уште по породувањето или поточно кажано пред испуштањето од породилиште на секое новороденче. Тоа е протокол и редовна пракса која што се работи и во Ремедика, првата приватна обшта болница во Република Македонија, и токму за скринингот на слухот кај новороденчињата денеска ќе зборуваме повеќе со гостинката чие што представување следува во продолжение. А од тимот на Ремедика, првата приватна обшта болница во Република Македонија, која што со свој центар за мамодиагностика е присутна во Тетово и со поликлиника во Струмица, денес имаме гостинка со која што за прв пат ке се дружиме во Фактор Здравје и оттаму возбудата да ви ја представам е поголема. Ви ја представувам примариус доктор Лидија Спасова, која што е специјалист педијатар и со која што денеска ке зборуваме на споменатата тема скрининг кај новороденче или скрининг на слухот кај новороденчињата. Добар ден, докторке, и благодарам што за прв пат сте во Фактор Здравје. Какво е чувството? Добар ден, благодарам многу на поканата, многу ми е драго што гостувам во вашата телевизија и што ќе се дружиме попладнево со нашите гледачи. Да, ви благодарам во нивно име. Прашањата и сето она што денеска го имаме ќе го оставиме за подоцна, а тука сакам да напоменам дека зборувајќи за Ремедика, двата наједноставни начини за комуницирање со оваа болница се на еден од двата понудени телефонски броеви 02-2603-100 и 072-443-200. Pre 3,5 godine imao sam dve operacije ovde u Beogradu i za nastavak svog onkološkog lečenja odlučio sam se za Nemačku. U Nemačku sam otišao sa 80 kilograma, posle 2,5 do 3 meseca vratio sam se u Beograd sa 59 kilograma. Tog trenutka moj imunni sistem je bio i tekako narušen i na neki način sam morao da ga zaštitim. Moram da budem iskren da je supruga prva čula za G132+ i da mi je predložila da pogledam i da se malo više informišem o ovom suplementu. Počeo sam odmah da ga pijem, dve tablete pre doručka, dve tablete pre ručka. I moram da priznam, do tada lagano sam počeo da svoj imunni sistem podižem, počeo sam da dobijem čak i kilograme. Osjećam se mnogo jače, mnogo bolje, mnogo sigurnije. Dan danas ga pijem, evo, posle toliko godina i pravo da vam kažem, mislim da ga nikad neću prestati da pijem. Ja sam primarius dr. Marina Poplazarova, pedijatar, i cilata moja karijera ja posvetiv na grižata za prevencija i lekuvanje na decata. Најсрекна сум кога родителите ги користат моите совети за превенција на болестите. Моја препорака е користење на најдобрата детска формула, формулата за здравјето Гекиц. Добро е Гекиц да се користи во текот на целата година, но најинтензивно се препорачува користење пред сезоната на настилки. Гекиц значи силен имунитет, Гекиц е здраво детство. Са вам нечо? Не маже. То праве мазање е конопне мазање. Против болки во зглобовите и мускулите. Креми за ладење, опуштање и загребање. Побарајте ги во вашата аптека. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Скрининг на слух кај новороденчињата е денешната тема во Фактор Здравје, тема која што уште еднаш ќе потврдам, ќе ја обработиме со представник на првата приватна обшта болница Ремедика, болница која што директно можете да ја посетите на булеварот Алекс 16, Македонска бригада број 18 во Скопје, а Тетово и Струмица се исто така локации каде што Ремедика е достапна, а www.remedika.com.mk е исто така страницата на глобалната мрежа во која што во секое време и од било која точка на земјината топка
можете да се консултирате, закажете преглед или да повикате пријател, како што е мотото на Ремедика. Во име на Ремедика, денеска гостува примариус доктор Лидија Спасова, специјалист педијатар, со која што ќе го почнеме разговорот во однос на она што може би е нејаснотија. Што всушност представува еден скрининг кој што не само вие во Ремедика, туку и на глобално ниво се прави во сите здравствени институции или диагностички установи? Значи, многу бево прашање за почеток, да го објасниме поимот скрининг, бидејќи многу често знае да дојде до недоразбирање. Ние онака на визита, мислам, комотно ќе кажеме, па да, денеска направивме скрининг на вашето новороденче, на овој, и тогаш пациентките се уплашени, па зашто, па зареме болно нешто моето дете, што се случува со моето дете, и тогаш почнуваме да објаснуваме. Значи, скрининг представува активно барање на рани знаци на некоја болест или некакво пореметување во организмот на условно здрави луѓе. Значи, ние немаме болни луѓе пред нас, ние имаме условно здрави луѓе, и она што е битно за скринингот, да поставиме таргет група. Значи, дали се тоа таргет новороденчиња? Одредени скрининзи, пошто постојат многу скрининзи, ние ќе зборуваме што све постои, значи, одредени скрининзи се за одредени таргет групи. Или целни групи. Целни групи. Значи, таа целна група, тоа е група на луѓе со одредена возраст или одреден ризик фактор, кои што се условно здрави. И во тие условно здрави луѓе, ние бараме рани знаци на некакво одредено пореметување или одредена болест. Скринингот не ја диагностицира болеста. Скринингот не ја лекува болеста. Само не упатува дека тука има нешто што подлежи на понатамошна диагностика. Кои се карактеристики на добар скрининг? Значи, скрининг ние можеме на се и се што, меѓутоа тој мора да исполнува одредени услови за да биде добар скрининг. Значи, најнапред да ја открива болеста или пореметувањето во својата рана фаза. Затоа и скрининг. Бидејќи ако тој би реагирал некаде каде што имаме ние јасни знаци и симптоми, тоа веќе не е ни скрининг, ништо не сме направили со скринингот. Потоа, да нема лажно позитивни и лажно негативни резултати. Знаете, лажно позитивните дигаат лажна тревога кај луѓето, секој различито реагира, а лажно негативните пак можеби случаи кои што би можело да се реагира, ќе не ги затаи едноставно, да не ги приметиме. Потоа, оно што е битно за скринингот е да е лесен за изведување. Да е лесен за изведување и за популацијата на која што се изведува и за изведувачот. Значи, за популацијата да не биде болен, например, да не трае долго скринингот, да не ги трауматизира на било каков начин. И би рекол една рутина да биде и за вас. Така, да биде една рутина која што едноставно луѓето ќе ја прифатат без некоја травма посебна, за да се прифатат да се скринираат. На крају крајва, они треба да прифатат да се скринираат. Исто така за изведувачот, бидејќи тој прави голем број на скрининг тестови, замислите кога би било тоа многу сложено, колкав проблем би било за изведувачот. И оно што е најважно, може би и многу важно, не би рекла најважно, е да е ефтин. Бидејќи се изведува на голема достапен популација и не би смеело да биде скапо, не би можело да се изведува. Значи, реков дека скринингот се работи на одредена целни групи. Во зависност од групата, карактеристиките на групата, правиме и одредени скрининг тестови кои што ни се потребни. Примерно, кај возрастни ние. Кои све скрининг, еве да се подсетиме, кои све скрининг тестови ги правиме? ПАП, например, мамографија, например. Е сега, затоа велам целна група. Ние не правиме мамографија на девојчиња од 15 години, или имаме целна група, од до возрастна група, на која што се прави. Потоа, кај мажите се прави скрининг во поново време сега во светот за карцином на дебело срево. Сигурно кај 20 годишни нема да го правиме скринингот. Се прави скрининг за карцином на простата. Значи, тоа се, потоа, еве да спомнеме кај трудници, целна група трудници. Значи, приска тестот во 12-та недела, обавезно. 20-та недела скрининг за аномалии, мерење на нухална регија, скрининг за Даун синдром. Значи, се тоа скринизи кај
одредената целна група, а тоа ние, тука не се трудниците. Сега, ние денеска сме овдека повеќе да разговараме за скринингите кај новородените, кои што за среќа се повеќе ги има и во светот се повеќе се работат, бидејќи една огромна целна група ни се новороденчињата, на кои што уште од породилиштето треба да се направат одредени скрининг тестови и ќе објасниме колку тие се важни и колку би можеле да ни помогнат кај новороденчето. Например, еден од скрининг тестовите рутински кои што се работи, тоа е ТСХ, односно скринингот за тироидијата. Значи, тој го се работи рутински во државава, ја тачно не знам, ама 2002-а, мислам дека 2002-а се започна најнапред као проект. И еве, кога сме веќе на тој разговор што се случи, значи само што го започнавме тестот, во тој момент јас бев одговорна на ГАК за изведување на тестот, пошто беше нов, нели имаш одредена техника на изведување све, а координатор на тој проект беше професор Кочева и понеделникот, знам, го почнавме, нели одреден датум, одреден саат има, кога се започнува со тие скрининг тестови. По три дена таа доаѓа целата возбудена, кај они ми вика, замисли, најдовме дете со хипотиреоза и атиреоза, од кај вас од ГАК дојдено. Зашто бевме среќени, и јас и она? Замислите, тоа дете се родеше само една недела порано. Не го работевме тој скрининг тест. И што ќе се случаше? Детето кое што е, се не се сеќавам дали беше хипотиреотично или атиреотично, значи тоа немаше да се фати као клиничка слика. Ќе поминеше како. Ќе поминеше. Нормално. Значи најрано што може да се фати како клиничка слика, да го примети некој педијатар, тоа со добро искусно око, па треба едно месец дена да помине. А ако отидемо некој средини кај што и не виделе такво нешто, може и многу повеќе да помине. Е, после тоа нема враќање назад. Оштетувањата се толку, поради недостиг на хормонот тироксин, оштетувањата се толку големи и толку трајни, да следува после тоа познатата на сите болест, односно состојба на кретенизам, каде што имаме пореметување во растот, пореметување во ментална ретардација, нели во интелектуалниот развој, пореметување и така натаму. И замислите тоа дете, уште осмиот ден по раѓањето, веднаш се започна со субституциона терапија. И тоа сосема нормално си живее и си работи и целиот живот ќе има сосема нормален живот. Замислите колку сме направиле. Значи, бројот на таквите деца, па инциденцата е сосема солидна, едно на 1500 до 2000. Замислите, ние ги спасуваме едно на 1500 или и 2000 раѓања, практично деца кои што би биле и семеен и социјален проблем. Ова го раскажа вака малце после ковидот, за да сватиме колкаво е значењето на скринингот. Сега веќе ТСК скринингот е влезен во редовна процедура, значи сите што се породени во институција во државата подлежат на обавезен ТСК скрининг, кој што е толку едноставен, се работи за едно картонче со филтер хартија и пет капки само крв, кои што се взимаат од петицата на бебето, 48 саата најрано после раѓање, се засушува картончето, ги собираме и ги праќаме во еден референтен центар на детска клиника, каде што се обработуваат, и морам да го кажам и тоа, нели па мајките од која ќе објасниме што е тоа, ќе ме прашат, кога ќе стасаат резултатите? А мојот одговор е стално, па знаете, по-добро и да не стасаат резултатите. Значи, резултатите стасуваат само таму каде што има проблем. Они се јавуваат од центарот таму каде што мисла дека има проблем, да ги повикаат, уште еднаш да се истестира детето и после понатака се презима од страна на ендокринолозите. Кај сите други, ако нема никаков проблем, нема тука повикување, завршува, да. Нема повикување. Ја објаснивте многу сликовито, да, и многу пластично би рекол, суштината на скринингот, да, посебно, кај новороденчињата. Да, сакав точно и тоа да објаснам, да, значењето. Колкаво е значењето на скринингот, колку е тој едноставен, а колку многу работа ќе заврши. И придобивката, придобивката во крајна линија за тој живот, за тоа, така, новороденче што треба да живее. Денеска зборуваме за скрининг на слухот кај, да, новороденчињата, одна, пошто сте референтни и единствени во држава. Ја би го оставила, да, на крај, пошто, да, највише би сакала точно да кажам, да, за него, уште неколку збора, повелете, за останатите скрининзи и што ги работиме кај нас. Да. Значи,
во Ремедика се работи и обавезен кардиолошки скрининг. Значи, клинички преглед и ехо преглед на срце кај деца. Тоа го воведовме од скоро, клинички преглед имавме и порано, а и ехо преглед, верувајте, многу не значи. 8% од сите новороденчиња имаат или некое органско, или некое транзиторно пореметување. Па и да е транзиторно пореметување, убаво е да се знае, бидејќи, знаете, оној страф на родителите, некој ке сте и слушал, па вашето дете има шум на срце, па он се случува паники одма дома. Тие деца кај нас се сите прегледани, да, има или нема, или има шум, ама тоа не значи ништо, бидејќи органски се е во ред. Мислам, значи апсолутно овој кардиолошки преглед. Исто може ли така, да го слушнеме, се извинувам во име на гледачот, првото јавување и ќе продолжиме. Повелете, добар ден. Добар ден. Како сте, господјо, ве погодили темата? Темава да не погоди. Повелете. Сакам да ја поздравам докторката. Може би ќе не препознае од Куманово на Данијо и Нина. Да, да, повелете. Голем поздрав до докторката и сакам да кажам дека е одличен педиатар. Уште такви доктори да има многу, ќе бидеме среќни. Благодарам многу. Благодарам за поздравот. Пациенти, да. Благодарам. Значи на право место сме. Да. И ние, значи, вистински избор денеска на гостинка направивме. Благодарам. Уште многу може да зборуваме, но во интерес на вашата стручност повелете. Уште кратко само да кажам, кај нас се работи ортопедскиот скрининг, значи клинички преглед ортопедски и ехо преглед на колкови. Исто така многу важна и многу важен и многу добар скрининг. За жал на клиника го работева барем клинички преглед, па нешто околу тие меѓусебни договори меѓу клиниките се растори, па сега они ги упатуваат. Обично родителите се педантни па одат на ортопед, меѓутоа така треба. И така треба. Меѓутоа кај нас тоа се завршува уште во болница и им се дава објаснување кога све во текот на првата година треба да се повтори скринингот кај бебињата. И уште нешто да кажам, значи, ова се овие основни скрининзи што се работат. Постојат во светот уште многу скрининзи кои што се обавезни, значи зависи од економската состојба на државата, бидејќи сето ова кошта. Например, во Хрватска, како обавезен скрининг, се работи скринингот на фенилкетонуријата, обавезно на галактоземијата. Значи, тоа се метаболички пораметувања, за кои што е многу важно, значи, во рана фаза, во првите неколку дена по раѓањето, да се диагностицираат и за нив е потребна за тие деца после адекватна исхрана и со тоа колку толку го нормализираат животот, бидејќи при примање на нормална храна настануваат оштетувања на мозок и така натаму. И сега само уште два збора околу тоа. Да имаме кај нас, гледач, да, да не се работи, меѓутоа постои можност кај нас, значи самите пациенти да си побараат така наречен проширен метаболички скрининг, ако имаат нешто во анамнеза, некакво сомнение, некаква наследна болест или едноставно сакаат да го направат тоа, постои, се праќа во референтна лабораторија во Германија и од таму за некој десетина дена се добиваат резултатите. Благодарам за овој воведен дел, а пред блокот реклами да го слушнеме и второто јавување. Повелете, добар ден. Добар ден. Повелете, господјо, со вашето прашање. Поздрав до вас. Благодарам. И вашата емисија и поздрав до докторката. Благодарам. Јас само што се вклучив. Добра. И сакав да прашам едно прашање. Повелете. Моето дете се роди пред време 7 недели. Во ред. И сега не знам дали тоа ќе иде порано или подоцна, ама се уште моето дете ниту гуга, ниту се смее, а вака ја кога ќе ја погледнам со некоја топка, мавнам пред очите, значи ме гледа. А дали ќе иде тоа побавно пошто се родило пред време или како? А колкаво е сега вашето дете? Се загрижувам. Да, колкаво е вашето девојче? Е, па моето девојче сега има 3 месеци, а се родило 7 недели порано. Пред време, да. Сега јас би ве прашала, значи вашето дете спаѓа, за кој што јас после ќе кажам, во групата на ризични деца, кај кои што се прави обавезен скрининг на видот, обавезен скрининг на слухот, невролошки се следи тоа дете, значи ехо на мозочето, следење на психомоторниот развој, значи тоа спаѓа во таа група кај кој што ризични деца, кај кој што ова следење треба да се направи. Нешто само да ве прекинам на малку. Повелете. Да. Значи скрининг на очите му е направено, дури таму бевме на клиника. Одлично. Тоа седеше 2 недели после мене. Добро.
Добро. И имаше уште една контрола после две недели кога излеговме од таму, значи со видот е се во ред. И дали кога, ако би имала таа проблеми, уште тогаш би ми кажале во клиника, зашто јас се поредив во клиника таму во Скопје. Благодарам. Видете се, не може од почеток све да се знае што понатака ќе се случува. Затоа постоја следење на овие деца. Ова дете спаѓа во групата на ризични деца. И тие деца се следат редовно. Значи, постои развојни советовалишта, постои на следење, развојно следење кај Дуковска Валентина на неврологија, на детска клиника. Значи, се прават тестови секој месец за достигнувањата на бебето. Обавезно. Слухот не ми кажавте дали е искриниран кај детето, дали е направен тест за слух. Веројатно за... Не го прават на клиника тест за слух. Но сепак, она што го кажувате, укажува дека поредовно треба да се контролира. Да, повелете ако сакате и можете да дојдете, ќе се направи скрининг на слух кај детето. Една од работите кои што треба да ја направите. Да. Благодарам и за вашето јавување, а конкретно за отоскринингот, ќе зборуваме по вториот блок реклами со денешната ваша прецегостинка, примариус доктор Лидија Спасов, специалист педијатар од болницата Ремедика во Скопје. Gay Kids ви го најавува новиот хит, ова не е шега, ова не е виц. Подобро вратило посилно скрек, имунитетот ке е силен као само речет. Гекица продуктот, здрави резултатот, ке ти даде се сила да продолжи по патот. Ова не е шега, ова не е виц, за сите деца пите Гекиц. За силен имунитет, за здраво детство, Гекиц. Кога сте нервозни, психолошки напнати, кога не можете да заспиете, со еден збор, кога сте под стрес, не секогаш помагаат само медикаменти. Мој избор, а воедно и моја препорака, е Вамекс. Идеално избалансирана формула од валеријана, маточина и хмелј. Вамекс е одлично решение во справување со психолошката напнатост и стресот. Уживајте во животот. За убав ден и мирна ноќ. Користете Вамекс. За индикациите, ризикот од употреби несаканиот ефект на лекот, консултирајте го вашиот лекар или фармацевт. Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски, 44, на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734-350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. Комплетна ехо диагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Здравјето нема цена. Одберете докажан производ. Одберете Г132 Plus Natural. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Ви го препорачувам на сите, особено на повозрасните. Земете Г132 Plus Natural и имајте долг и здрав живот. Јас успеав, следете ме. Ремедика. Прва приватна општа болница. Праше пријател. За скрининг на слухот кај новороденчињата денеска зборуваме со примариус доктор Лидија Спасова, специјалист педијатар од првата приватна општа болница во Република Македонија Ремедика. И кратко ве подсетувам за информација, закажување, преглед кајна или кенезините колеги, слободно побарајте Ремедика на 02-2603-100 и 072-443-200. Ремедика.com.мк е исто така начин на комуницирање, како и директно посетете Ремедика на булеварот 16-та Македонска бригада број 18,
20 во Скопје. 609-19924 и 609-19925 се телефонски броеви кои што ви стојат на располагање и повелете поставете прашање. А доктор Спасова, со оглед на фактот дека зборувам за тој отоскрининг кој што го споменавме и за кој што вие сте единствени референти во државава, практично да ни го објасните како технички се изведува и кои се индикациите кај кој новороденчиња се применува. Најнапред, зошто е битан отоскринот? Ако земеме дека статистички добиено, едно од 300 новороденчиња има од лесно до тешко оштетување на слух, тоа е веќе една релевантна бројка. Зошто е битно скринирањето да биде рано, ние уште во болница, при излегување, значи негде по 48 сата од раѓањето, веќе може да се направи скринингот. Зошто е битно толку рано? Ако земеме дека говорот кај децата се развива во првата година, замислете оштетување на слух, кој што клинички ние нема да го приметиме во првата година, особено ако е тоа од еден среден тип оштетување, колку директно ќе влијае на развојот на говорот на тоа дете. Многу често порано се случуваше да големи деца по 2, 3, 4 години кои што беа ставани во кошот на аутистични деца, ретардирани, не им е јасно од каде и зошто таа ретардација, се испостави дека тие нити се аутистични, нити се ретардирани, него едноставно не слушаат. И ја немале таа стимулација, звучна стимулација, и едноставно никогаш него не развиле говорот. Значи, битно е да многу рано да се направи скринингот, значи најчесто уште во болници или до шестиот месец, за да се интервенира, бидејќи има начини како да се интервенира. Дали тоа ќе биде апаратче, дали ќе биде коклеарен имплантант, зависно од клиничкиот наод, после тоа оториноларинголозите што ќе го најдат и за што ќе се одлучат како да реагираат. Значи, може да го слушнеме само следното јавување, повторно се извинувам во име на гледачот или гледачката. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете, господи, со вашето прашање. Преска слушав уште една гледачка, пошто ја следам носта од нашата емисија, дека зборуваше за едно новоредо предвремено бебе. Да, 7 родено. Седмици предвремен, да. Повелете? Да, и моето исто е така, е предвреме родено. Дали кај предвремените бебиња иде тоа поспоро? Значи со слухот, со видот, со гугањето, со смеењето, сето тоа понатаму. Да, благодарам за вашето значи, прашање. Значи, кај предвремено родените, слухот и видот не идат поспора. Значи, тие паралелно слуша или гледа, или не слуша, или не гледа. Може би, развојот на новороденчето, значи, интелектуалниот развој, реакциите негови, може би да одат поспора. Меѓутоа, слуха и слуша, или слуша, или не слуша, или гледа, или не гледа. И овие пред времено родените спаѓаат во групата на ризични деца. Јас и ќе ви ги напомнам сите кои се тие ризични деца. И кај нив обавезно, неизоставно треба да се направи скрининг на слух. На слухот, рековте 48 часа по породувањето, обично во ремедика вие го правите. Овие деца кои што, например, останале подолго време во инкубатор, на машина, на интензивна подолго време, обично после излезот од болница, би требало да дојдат и да се направи скрининг. Како практично го изведувате? Рековме дока и 6 месеци е обавезно да се направи. Значи, изведбата е толку едноставна. Тоа е едно мало апаратче, тоа е отоакустична емисија со еден продолжиток кој што се става во уфцето на детето. Обично чекаме да е детето смирено. Најчесто го правиме кога е поспано детето, да не ни многу мрда, значи да спие или да цица може би, и така успеваме да го изведеме до ека награда. На мајката ние ќе го направиме тестот, сосема едноставен, точен, компјутерски ја добиваме листата, не е работа на наше мислење, мислам дека е добро или не мислам дека е добро, не. Имате добиваме факти. Поминува или не поминува. Во колку не поминува на двете уши или на едното од ушињата, ние повторно закажуваме, значи кај оние што се кај нас родени, новороденчињата, за 3 недели повторно скрининг. Значи не можеме ние веднаш да прогласиме детето не слуша, бидејќи многу фактори можат да придонесат да добиеме негативен одговор. Од запушено каналче кај детето до возбуденост, вознемиреност на детето и така натаму. Значи, ние ќе закажеме за 3 недели повторно скринирање, во колку
повторно добиваме негативен одговор, го закажуваме скринирањето за месец дена и во колку повторно добиваме негативен одговор, ги праќаме во аудиолошкиот центар на УРЛ клиниката во Скопје. Значи, како иде овој процес? Сега јас вака го поедноставив, иначе тоа е еден алгоритм даден од Риечката педиатриска клиника, зависно од тоа, група на ризични, кој алгоритм, група на нормално здрави деца, која група, кој алгоритм на повторување на тестот. Значи, индивидуален е пристапот, нормално. И се водиме по тој даден алгоритм. Значи, меѓу другото, ние кажавме, спомнава неколку пошто се јавувава, кои се ризици и кои се причини да дојде до оштетување на слух кај новороденче и кај доенче. Значи, оштетувањето може да настане во пренаталниот период, уште пред да се роди бебето. Може да има генетски предиспозиции детето, причинители, и инфективни, засега многу важни, бидејќи многу вирусни инфекции може да предизвикат оштетување. Еве сега е актуелно цитомегаловирусот во бременоста. Практично тој може многу лесно да направи оштетување на слух, инфекција со цитомегаловирус. Разни токсини, лекови мајката што ги примала, исто така. Разни механички притисоци на плод, кога имаме близнаци притиснато едно од друго. Почесто, значи, оштетувањето може да настане и во перинаталниот период. Во перинаталниот период, асфиксија на плодот, тешко раѓање или асфиксија од било која друга причина. Потоа интракранијални крварења, почести кај овие прематурните деца. Предвремено родените деца. Хипербилирубинемијата, жолтицата, нели затоа држиме жолтицата под контрола, високите вредности на билирубин може да настават оштетување на мозокот и ти ни дадат глувост кај бебето. Недоносаноста. Тоа што цело време еве сега го прашуваат пациентките, недоносаноста е ризик фактор, перинатален ризик фактор. И децата со мала родилна тежина, така наречени SGA, small for gestation деца. Тие исто така се ризична група на деца кај кој што треба да се направи. Исто така оштетувањата може да настанат и во постнаталниот период. Кога настануваат? При воспаление на мозочните структури, значи менингитис, енцефалитис, може да дадат глувост. При чести рецидивантни инфекции на средно уво. При морбили. Морбилите знаат да дадат. Тоа е она ситната сипаница што е спорна сега вакцината. Да. Ототоксични лекови. Значи, знаете, редица лекови од порано кои што се дава, се исврлива. Точно тоа ради таа ототоксичност, бидејќи дадоа глупост кај децата. Разни повреди. И секако би ги спомнала изложеност на многу гласни звуци. Нели, може би тоа би било оштетување во пубертетскиот период. Дали гласно ако слушаат музика? Тоа знам кога бев мал ми вика, не пуштај гласно музика. Ке се оштети слухот. Има ли вистина во тоа? Па има како не, да, еве го како ризик фактор. И сакав да ве прашам сите овие оштетувања кои што ги скенирате и ги откривате евентуално кај новороденчињата, колку се дел од нив транзиторни, колку остануваат во текот на животот ако не соодветно се третираат, то какви последици може да предизвикаат? Значи вака, видете сега, ние со откривате, тоа ние е јасно. Само велиме дека не поминало на скрининг или поминало на скрининг. Повторуваме еднаш, два пати према оној алгоритм за кој што стане имате, збор. Да. И потоа ги праќаме во релевантна институција на во аудиолошкиот центар на клиниката, орала клиниката да. И понатака они работат она што може да се постигне, да се направи. Значи, битно е таа таргет група наша до година дена. Спомнав зашто да. Говорот се формира. Значи, тука треба да направиме што ќе направиме. Ние да ги откриеме, да ги препратиме, они да ја направат интервенцијата, за да му овозможиме на тоа дете нормален интелектуален развој, нормален говор, бидејќи после тој период се е потешко. Зборот ми беше ако се на тој скрининг открие до таа прва година,
се може практично во нормала да се врати и нормално да функционира. Имало такви случаи, да, се прават тие кохлеарни имплантанти или апарати или све, така да тој тие звучни стимулуси детето ги добива и да развие да нормален говор, што е многу битно за неговиот развој интелектуален понатака, не? Точно. Да. Јас уште еднаш сакам да потсетам, доколку имате прашања, повелете искористете го времето на еден од двата понудени телефонски броева, а доколку сакате примариус доктор Лидија Спасова да ја консултирате, закажете преглед кај неа или кај некој од колегите во Ремедика, повелете на двата понудени телефонски броеви 072-443-3200 и 02-2603-100. Оно што сакам уште да ве прашаме, кога го изведувате овој скрининг на слухот кај новороденчето, кажете ми, има ли индикација понатаму кога родителите едноставно сакаат да проверат? Нема можност за тоа, односно нема ризик фактори, но сепак, како желба, ако постои, дали тоа рутински го правите? Да, и тоа го прават, они знаат. Се закажува, посебно нагласуваат дека е за отоскрен, бидејќи не е лошо да не исконсултираат за да им објасниме во каква состојба да го донесат детето. Знаете, овај, да не биде уморно, да не биде нервозно, евентуално ако е на флашица да донесат со себе си млеко, или ако е награда, да го храниме во моментот кога го скринираме. Значи, битно ни е тивка атмосфера, значи, секако у најголемата гужва кога имаме, не го закажуваме тоа дете, бидејќи ми треба тивка, смирена атмосфера, а и ние, како изведувачи на скринингот, наставно под притисок не можеме да работиме. Сепак, тоа е доста прецизна работа, нели? Она на врата 20 луѓе и ние скринираме, некако не иде целата таа работа. Значи, обично закажуваме во период кој имаме помалце луѓе, помалце гужва, детето да е смирено, една тивка, фина атмосфера да се направи за да може да се изведе тестот. Некогаш и покрај сето тоа, едноставно вознемирено е детето, тешко иде изведбата на треба, тестот. Може би да се повтори. Пак ќе закажеме, ќе се договориме кој следен ден, околу колку саат ќе ги прашаме детето кога им спие, кога јаде, не пак избереме кој период е најдобар за да го изведеме тестот, бидејќи не е така едноставно, сепак треба да е смирено. Тој е тотално безболен тест, мислам. Сосем едноставен и безболен, али не треба смирено. И нема никакво штетно влијание, рековте. И само за крај ме интересира уште резултатите. За колку време се добиваат? Дали веднаш или? Веднаш резултатите. Ние имаме поврзан, апаратот ни е поврзан со компјутерот. Практично компјутерските листи ги добиваме за тие брановите отоакустични, значи дали лево, за лево, за десно, поминало, не поминало, јасно се гледа и реков, не е тоа ствар на моје мислење, па еве уште малце ќе беше, ма е, не. Мислам, значи, добиваме. Точно е, да. Точно, фиксно. Ако поминало, поминало и крај на приказната. За подготовка за тоа, ги чистиме ушињата обавезно, значи да нема овај церумен, да не го затвара каналчето и некоја посебна друга подготовка нема. Ако бевме ние скрининг, знаете дека вие ќе поминавте и треба пак да дојдете овој знак. Ми беше задоволство, докторке, што бевте денеска гостинка, што ве представив пред гледачите и уште многу, многу скрининзи успешни да направите и рано да детектирате евентуално некоја аномалија со слухот, ви посакувам во Ремедика. Благодарам уште еднаш. Примариус доктор Лидија Спасова, специјалист педијатар од Ремедика, беше денешна ваша предсе гостинка, а вашето внимание и вашата соработка со Ремедика ве упатувам да ја консултирате и продолжите на 02603-100 и 072-443-3200. Ве поздравувам до утре и ви посакувам пријатен остаток од денешниот ден. Секој добро.